На нешто помалку од 3 недели до почетокот на 2015 година, градоначалниците од регионот започнаа да ги сумираат резултатите од тековната година. За Општина Пехчево нема сомнение дека настан број 1 беше трубачкиот фестивал, чија организација годинава ја надмина очекуваната бројка на присутни гости. Општина Пехчево е посветена за развој на туризмот во Пехчево. Најголем успех во придобивање на гости во Општината е фестивалот за дувачки оркестри, кој што успешно го поминавме и оваа година. До година рачунаме да биде уште со поголем интензитет, поубаво, се разбира во секоја година, во година сме малце се повеќе искусни. Токму заради тие причини Општината Пехчево продолжува со инвестирање во делот на сместувачки капацитети, кои до година би донеле на Општината и повеќе туристи, но и повеќе пари. Очекувам посета доста, а со тоа да биде една нова промоција и еве да го посетат Пехчево повеќе луѓе за пак да ни се вратат. Работиме на развој на туризот, направивме детален урбанистички план, веќе почнавме ова 2014 со продажба на парцелите на населбата Равна река. Веќе од догодина очекуваме да никнат нови сместувачки капацитети за да ги сместиме гостите. Како што се ближи првиот ден од 2015 година, така и општините се подготвуваат за нејзин дочек на градските плоштади, што Пехчево подготвува за најлудата ноќ. Ова година ќе се покажеме посебно затоа што првпат имаме нов плоштад. Прослава нема да има официјално, значи на самиот плоштад, меѓутоа ќе организираме огномет и можам да ги поканам граѓаните во 12 часот да си честитаме, да се видиме на плоштадот заедно, да го погледаме огнометот. Инаку, за да се почувствува новогодишната атмосфера во Пехчево, во теки акција за украсување на градот.